Го превземам ризикот, кога ја побарав средбата, да бидам критикуван од некои мои сопартици, тоа се случува, но мислам дека критиките не се реални и рационални. Зашто одам на, зашто одам, зошто дискутирате, зошто седнувате на заедничка маса? Зошто одам на такви средби, што се дискутира, дали одам за некакво пазарење и така натаму. Ако одам на пазарење, сигурно нема да идам со 20 камери и телевизии. Така да тоа се апсолутно шпекулации. Не. Целта е државнички да се пристапи кон сите горливи проблеми во државата. Има простор да се развиваат шпекулациите за можна соработка и влез во владата на СДСМ, нешто што се шпекулираше уште пред парламентарните избори и особено на кое што реагираше ДУИ, бидејќи тоа бил наводен план за исклучување на ДУИ, а од друга страна коалицирање на сите влијателни македонски политички партии. Не, не сме имале такви разговори, тоа воопшто не беше тема на разговорот. Повторно ќе кажам, жалам што имаше такви реакции од албанските партии, сметам дека треба да имаме средба повторно сите заедно.